Студио за хиропрактика, хинджама и секаковидна масажа. Доколку имате проблем со вашето тело и доколку имате некакви болки, тука е Purify Therapy. Исконтактирайте ги под видеото, ќе биде нивниот Instagram профил. Добродојавте во уште една епизода од Жешко Столче. Мојата денешна гостинка ја познавате сите од малите екрани, а има и своја емисија. Снежа Велков, само за вас. Снежа, добре дојде на Жешко Столче. Добре те најдов, ти благодарам за поканата. Како си? Па, одлично да речем. Знам дека имаш многу обврски, едва се договоривме. Да. Сите те познават како многу позитивен лик. Од каде ја црпеш енергијата? Мислам дека позитивноста и насмевката генерално е моја одлука, така да заради тоа и сум насмеана и позитивна. Одлучувам така да се чувствувам, бидејќи ако одлучам да се однесувам онака како што диктира околината, нема да бидам позитивна. Доколку треба да се опишеш само во три збора, како би се опишал? Насмеана, позитивна и ведра. Наработиш неколку професии, која ти исполнува највеќе? Па, мојата прва љубов секако е телевизијата, така да тоа е она што најмногу ме исполнува и во која вложувам најмногу енергија и најмногу љубов. Периодов си посветена на твојата емисија нешто конкретно. Кажи ми, дали некој ти има одбиено за да ти гостува? Да, значи тоа се случува често. Сите тие имаат или обврски, или заради новиот формат на емисија, кој што досега не се појавил нели во земјава, не дека е измислена топла вода, меѓутоа се уште некако не се навикнати дека треба да дојдат да зборуваат на теми кои што не се поврзани со нивната професија, со нивната преокупација, со тоа што се туку треба да зборуваат на општи теми, така да јас комплетно ги разбирам и сите кои што ме одбиле, им ги давам линковите, погледнете, кажете и се случува многу често да речеме првпат да ме одбијат, па после тоа дури самите да пишат, сега можам да дојдам во емисија. Дали се сметаш за една од најдобрите водителки кај нас? Никогаш. Во каква релација си со Мија Косто? Со во одлично. Пошто нели имаше пред... Значи, таа тема е затворена. Значи, сте во одлични однос? Да. Што представува Инстаграм платформата за тебе? Дали заработуваш од неа? Инстаграм платформата ми е за себе промоција, за мотивирање на сите оние на кои што им треба дополнителна мотивација, претежно нели на моите следачи, за искажување на моите мисли, место каде што можам да ги покажам и моите пишувања на тема поезија, љубовна поезија, така да тоа ми е, како да речеме, една моја приватна телевизија. Се сметаш ли за инфлуенсарка или не? Инфлуенсарка во смисла дека имам некакво влијание на публиката која што мене ме следи, да. Тешко ли се наоѓаат спонзори кај нас? Спонзори тешко се наоѓаат, меѓутоа мора да бидеш упорен, да имаш добар производ и да покажеш дека вредиш, е тогаш ќе ти биде лесно. Емисијата ја снимаме непосредно пред денот на жената. Го прославуваш ли 8 март како и сите други жени? 8 март не го прославував, признавам, кога бев помлада, меѓутоа откако ми се родија двата сина, значи го прославувам затоа што секогаш ми е драго кога ќе добијам честитка од синовите на кои што е напишано ти си најдобрата мајка на свет, ти си најубавата мајка на свет. Така да сега го прославувам, а и зошто да не, поради тоа што се добиваат подароци, значи и очекувам дури, на пример татко ми порано кога знаеше да ми се јави да ми рече: „Ај среќен ти 8 март“, јас се љутев како можеш мене, ја сум дев Војче, не знам што. Сега јас му се јавам, викам: „Тато, од 8 март да ми честитеш со нешто“. А уште нешто ќе ти кажам, мене ми е роден ден 3 дена предходно, така да некако тој период ми е период, значи, на подароци, подароци, така да, а уживам, главна, значи да. Ова е ден на женските права. Така. Но дали мислиш дека е изваден од контекст, бо представува причина за премногу кич? Парада на кич, извини, молим. Па добро, да. Точно е, нели, историски дека е токму тоа, дека е извојување на победата за да жените си ги добијат своите права. Така треба и да се прославува и да се одбележува. Е, сега, зашто е кич? Заради тоа што може би жените, мајките, сите оние кои што нели и одат и на забави, нели оние кафански собиранки, може би во текот на годината немаат нити право, нити време да отидат, па едноставно тогаш се собираат и како би рекле, значи во тој момент можат и да се опуштат, па кога ќе се опуштиш еднаш во годината, значи многу поверојатно е дека нели сите ќе речат: „Е, види ја сега оваа шо прај, како прај“. Така да ја би препорачала на жените барем два пати месечно да си идат у кафана за да се навикнат мажите дека не е само 8 март за кафана. Дали мислиш дека жените се обесправени во денешното време во кое што живее?
не мислам, затоа што мислам дека итекако добиваат многу повеќе права и многу повеќе и внимание и многу повеќе и повеќе функции добиваат, меѓутоа многу погласно се зборува и многу по застапени се во медиумите кога ќе им се случи нешто на жените, на пример весте дека маш истепал жена, а не е вест дека нели жена истепала маш, пошто тоа не е нормално нели. Ако некоја жена избркаат од работа, значи тоа е вест, меѓутоа не е вест ако некој маш избркаат од работа. Така да ја мислам дека многу повеќе треба да се работи на равноправноста, а не да се оди кон еднаквоста, заради тоа што ние жените и физички и психички не сме еднакви со мажите и тоа е добро. Јас кога пишувам на мојот Инстаграм профил, често знам да напишам буквално нели за тој однос помеѓу мажите и жените, сакам да кажам, сакам што сме различни и сакам мажите да бидат мажи, не сакам јас сама да бидам све што ќе правам, значи сакам маж ми да ми носи кеси, сакам маж ми ако не знам да ја паркирам колата да дојде да ми помогне, сакам ако ми е ладно да ми даде да се нагрнам, сакам тој да заврши одредени работи, не морам све јас сама, зашто да него помести тој каучот, ќе ли ќе се мачам сама, така да мислам дека треба да дозволиме мажите да бидат мажи, жените да бидат жени и така ќе бидеме рамноправни, а не треба да бидеме еднакви. Дали некогаш си била саботирана од некоја твоја колешка во текот на твојата кариера? Не, ја што знам, не. Ако нешто се случило, било предизвик кој што сум го надминала, меѓутоа не. Да можеш да смениш нешто од минатото, што би било тоа? Дали постои нешто за што се каеш? Не се кам, може би би променила да не им верувам толку на луѓето и може би почесто да кажувам не. Каква е страдата кај нас? Пошто сите викаат дека многу лоша е страда, какво мислење имаш ти? Јас мислам дека во моментов на страдата и треба инфузија, доаѓаат млади деца, млади сили и тие се инфузијата кои што треба да ја дадат на страдата за да исплива на површина. Каква домакинка е Снежа? Па, ја мислам одлично. Те бива за све? Па, ја мислам да. Освен за бришење прозори. За крај што ги им порачаш на твоите следбеници? На моите следбеници ќе им порачам да ме следат и понатаму, да гледаат нешто конкретно и да блескаат. Ти посакувам многу успех со емисијата и те чекаме повторно да бидеш наша гостка. Ти благодарам и те чекам кај мене во емисијата. Фала ти многу. Дочекайте го ова лето подготвени, заедно со салонот во Бабина Барби. Под видеото ќе биде оставен нивниот Инстаграм профил, каде што ќе можете да ги видите сите нивни услуги.